Се намалува бројот на повредени од поплавите во Скопје и околината на клиниките. Од клиниката за инфективни болести истакнаа дека во моментов се хоспитализирани 4 пациенти. Во текот на изминатите 24 часа е на клиниката хоспитализирано уште еден пациент со стревна симптоматологија, така да бројот од првиот момент до денеска е веќе 8-9 дена колку е до сега, е вкупно 4 лица кои што се хоспитализирани на клиниката. Според доктор Миленковик, постарите лица имаат најмногу потреба од лекар, особено оние кои страдат од хронични болести, проблеми со крвниот притисок и диабетес, но и пациенти кои се повредили при расчистување на куките од нередот кој го предизвика поплавата. Секако се уште доминираат лица кои што има потреба поради различни повреди од антитетанична заштита. Тоа станува збор главно за лица кои што помагаат во расчистувањето на шутот, на сите оние последици кои што настанале поради ова природна непогода. За последиците од поплавите денеска говореше и шефот на владата Емил Димитриев. Тој истакна дека екипите за проценка на штети од временската непогода извршили увид во 3.500 куки и имоти. Проценката на штетата се прави внатрено и надвор од поплавените куки. Надлежните власти истакна дека евидентирале штета на над 1200 возила.